Межевски, колку вагаат партиите или конкретно би ставаа во присрет на локални избори, каде ќе се најде? Меѓу локалните избори се многу значени. И многу близко. Локалните избори се тие кои што всушност одредуваат позициите на следните парламентарни, значи не обратно, не парламентарните заглавите, туку локалните одредуваат подготвеноста на партиите и логистика за следните парламентарни избори. Така да, особено и кај етничките албански партии, локалните избори се и многу поважни колку парламентарните во одреден степен, затоа што значајноста да се има градоначалник и локална власт во Тетово и во Гостивар и во Чаир придонесува и за успех подоцна на парламентарните избори, бидејќи тука е концентрирано гласачкото тело. Ако вие влезете во влада само за да бидете дел од влада, без притоа да имате некое посериозно влијание, тогаш вие ќе ги изгубите вашите позиции за локални избори. За што говориме тоа? Значи, како, за кого ќе гласаат гласачите? За ДУИ, за БЕСА, за СДСМ, за Алијанса за Албанците, ако се сите нели во влада, но ако позициите на ДУИ, на пример, се далеку, далеку подобри отколку на другите две партии. Не можеме да говориме ние за еднакви, Видете, за значи, еднаква шанса. влегувањето Сега, сада докажаме, јас идеме поред. Така да, подготвеноста за фер удел во одредена власт ќе гарантира и пофер надпревар на локалните избори. Има една многу побитна работа исто така, што е многу малку се говори, ама за политичките партии исклучително значење. Каков ќе биде договорот помеѓу СДСМ и коалиционите партнери за вториот круг, например, на локалните избори? За кого ќе ги дадат СДСМ гласовите? За ДУИ или за БЕСА? Или за Алијанса за албанците? Ако вие имате партнери кои што се повеќе еднакви од колку што се нееднакви, тогаш веќе може да се договарате нешто. Ама ако вие имате само некој во влада кој што е клучен партнер и доминантен партнер, а другите се оставени на страна, тогаш јасно е кој ќе има предноста за локалните избори. Тоа е многу значајно, значи.